Околу 60 насто од оризот во Кочанско стои непродаден. Откупувачите се незаинтересирани за годинашнава реколта, зашто извозот им одел тешко. Затоа за земјоделската мака нудат цена под секој просек, тврдат производителите. Оризот стое, дека нема цена, ни го откупуваат, ни ништо. Молеш овај, онај, од се симнуваат цените. Сакат џабе, зимат го и така. Па и ај што ќе го даде, у ред е работа, даде го, него па треба чека 2 месеца, 3 месеца за пари. Ова за околу 5000 производители на ориз во Кочанскиот регион е ужасно тешка ситуација, зашто на најголем дел од нив егзистенцијата им е единствено од производството на ориз. Давачките доспеват, за струја доаѓаат, за Македонска телевизија доаѓаат сметки, Водна заедница неплатена доаѓаат, мислам, фактурки за плаќање, а од чого се платат? Он ориз се однесел да бие, нема на кој да го продае. Треба да моле некој. Дополнително проблемот станува уште поголем, зашто наближува времето кога работа на нива има повторно, а за да се сработи требаат пари. Земјоделски аптеки сега се на потек, треба ѓубриво да фрлиме, а не може да земам ѓубриво прво, пошто немам пари, од некаде да земам, земат го оризот, 3 месеца ти условува за исплата. Проблем со откупот производителите имаат уште од жетвениот период. Ова беше причина за неколку средби меѓу оризарите и ресорното министерство, на кои се ветуваше подобрување на сликата, но конкретно на дело сѐ уште нема ништо. Надеж дека нешто ќе се промени се единствено претстојните избори, зашто кога е таков период, многу работи се поместуваат од место.